Почитувани, за прв пат на барање на оризопроизводителите се креираше мерка за финансиска поддршка за набавка на специјални комбајни за ориз. Сите апликации се одобрени. 25 оризопроизводители ќе ги намалат трошоците за прибирање на родот со ориз. И најважно, со овие комбајни ќе се реши проблемот со палење на оризовата слама. Во тек е и јавниот повик од ИПАРД програмата за мерка 7, преку која во наредниот период на микро и малите претпријатија на располагање им се 9,6 милиони евра за реализација на инвестиции во повеќе сектори. Висината на финансиската поддршка ќе се движи од 1500 до 1 милион евра. Ова се сериозни средства кои ќе имаат директен импакт врз развојот на постојните, како и отворање на нови мали и микро претпријатија кои се главните мотори на домашната економија. Остануваме посветени кон финансиската поддршка и развој на секој земјоделец и секое земјоделско стопанство. Инвестираме во производство на прехрамбени и непрехрамбени производи. Инвестираме во занаетчиски дејности, инвестираме во услуги за руралното население и руралниот туризам. Денешната работилница е токму во насока на зајакнување на капацитетите за вклученост во општествените процеси на девојки и жени со ограничени економски можности кои живеат во руралните области на нашата општина. Заедно со нашиот градоначалник Никол Чуилиев, заменик министерот за земјоделие, шумарство и водостопанство Трајан Димковски и раководителот на секторот за рурален развој Гоце Георгиевски, ќе бидеме дел од иницијатива која долго време никој не ја размислува, а секој поединец е еднакво важен при градење на едно општество.